Најавувам уште една интересна тема, зборувавме на почетокот дека во 90-те години со појавата на SOS детските телефони кои што треба да бидат во функција на помош на децата, можеби сите бевме помалку скептични зошто некој дете би се јавило на SOS телефонска линија кога има дома родители, кога има баба и дедо, кога има образовен систем, но овие искуства од пред 2-3 недели ни говорат дека и те како треба стручна помош кога се во прашање децата. Е, денес е меѓународен ден на SOS детските линии. Како функционираат во Македонија и дали навистина помагаат, истражуваме и тоа во живо. Ја имаме нашата колешка Верица Блажевска, која што ни се јави токму од една ваква SOS детска линија. Верче, добро утро. Добро утро, Анце, поздрав до тебе и гостинот, поздрав до гледачите на утринската програма на телевизија Сител, ја сакам Македонија. Убаво кажа, навистина овие настани кои што се случија изминатиот период, случајот во Србија, преполното сандаче на Министерството за образование овде во Македонија со поплаки и пријави за насилство од секаков вид, навистина покажуваат колку и тоа како е потребен овој SOS телефон за помош и поддршка на децата. Токму затоа ние на ова второ јавување во живо сме овде во првата детска амбасада Меѓаши и ќе позборуваме токму на оваа тема, ќе го видиме тој SOS телефон и ќе знаеме колку повици всушност се случуваат и зашто најчесто децата се јавуваат. Добро утро, Јорданка Черепналковска Трајковска, психолог во детската амбасада Меѓаши. Добро утро, да, психолог вклучена во сервисот телефон за помош и поддршка на деца и млади, како составен дел од се друго што работи првата детска амбасада, вклучени во другите активности, програми и проекти. Пред да почнеме, би сакала малку да кажам за денов, 17. мај, кој што е познат како 16-та година, се обележува како ден на глобално ниво на линиите за помош на деца и млади, со цел да се, од една страна, да се признае работата и придонесот на овие телефони во подобрување на состојбите на децата ширум светот, но во исто време да се подигне свеста кај популацијата генерално за важноста на обрнувањето внимание на децата, на нивните проблеми, на нивните права, и секој, повикувам секој да направи нешто за некое дете во своја близина за да му ја подобри неговата состојба. Телефонов постои 30 години, на 20.000 случаи досега имало. Неодамна го имавме објавено извештај за минатогодишната работа на телефонот. Секоја година правиме извештај, правиме на месечно ниво. Но ова беше нешто поразлично. Минатата година беше поразлично од предходните. За жал, во континуитет од 2019-та до минатата година, во континуитет расте бројот на јавувања. И растењето на бројот ние го толкуваме како не е добро што има проблеми, но добро е што луѓето се спремни да разговараат и се спремни да преземат нешто. На тој начин можеме да подобриме ситуацијата со молчење, со несподелување, со нереагирање, не се подобрува ситуацијата. Така што оттаму и во текот на ковидот, всушност, ние направивме промена во работата, се отворивме 24/7, за цела среќа имаме во континуитет постојана група на волонтери, над 10, варира бројот, со кои што можеме да овозможиме таква отвореност 24/7 на линијата за тие што имаат потреба. Лани, значи, беа околу 360-357 повици добиени. Тоа не значи дека толку пати сме се јавиле. Секој повик подразбира неколку разговор или следење на случајот, значи дупло повеќе од случаите се дуплира бројот кога се гледаат контактите што сме ги оствариле за следење на случајот, на она што ни го споделил пријавувањето. Да.
Јортненка, тоа е овој телефон овде. Кога се договаравме и кога прашав да видиме во живо како изгледа телефонот, велите всушност тоа е еден најобичен телефон, меѓутоа бројот не е обичен, меѓутоа оној кој што се јавува да каже нешто, тоа не е нешто обично, туку сигурно е нешто необично и од овде треба некој да му одговори за на некој начин веднаш да му помогне. Како всушност изгледа, кој се јавува на овој телефон? Да. Од 8 до 16 часот телефонот или службата има Ало Бушавко. Од минатата година ни е ребрендирано. Не е повеќе СОС, туку Ало Бушавко телефон. Се јавува координатор, советувач на телефонот, психолог, која што одговара на повиците. После 16 часот се вклучуваат со дежурства нашите волонтери за да се да бидеме достапни, со тоа што бидејќи се волонтери, ако можат да, ако не е итна состојбата и можат да се справат со она за кое што се разговара, го продолжуваат разговорот. За случај на итност на причината заради која што се јавиле, нашиот интерен договор е дека се контакт, им се кажува на тие што се јавуваат дека ќе се јави стручно лице од службата, се контактираме меѓу себе, прво координаторот на телефонот и јас или другите колеги кои што можат да излезат пресрети, ако треба итно се постапува, се постапува. И сме имале неколку такви случаи во изминативе година, две, па може би и три. Еден од тие волонтери кои што одговара на овој телефон, секако волонтерите се студенти по психологија, е и Стефани Стојановска, таа е утрово со нас и би сакала веднаш да ја запрашам како е всушност да се биде волонтер овде во детската амбасада Меѓаш и всушност да се одговара на Ало Бушавко. Како е да се крене оваа слушалка? Преце, добро утро на сите. Навистина представува преце големо задоволство и желба за помош. Со самото вклучување да си волонтер, знаеш дека сакаш на некого да помогнеш и дека си тука за него кога и да ти се јави. Навистина имаме и пријатни искуства, но исто така за жал имаме и непријатни искуства. Затоа поменуваме волонтерите посебна обука од страна на координаторката на СОС телефонот, која што не обучува и кажува кога сме ние подготвени да се јавуваме на телефонот. Исто така имаме волонтери кои што не се чувствуваат доволно спремно и не можат да ја издржат таа тежина и тие се во позадина со волонтерска работа. На вистина, секој повек има посебно значење за секого, за сите нас и по детално го разрешуваме секој повик, контактираме кога е да е потребно. Тука е исто така тимот на Меѓаш, кој што навистина секој пат кога е да имаме потреба за консултација, увид на случајот, секогаш и тие се достапни за нас, волонтерите. Стефани, колку е важно да бидеш смирен, колку е важно да бидеш навистина, како што кажа, подготвен, затоа што не знаеш каков повик ќе те очекува од другата страна и кои на некој начин можеби карактеристики би требало да ги поседува оној кој што се јавува на овој телефон, што е она што би требало сигурно да го на крајот да го добиеш. Навистина треба да си многу смирен и да бидеш подготвен, бидејќи не знаеш каков повек те очекува кога и да ја кренеш слушалката, но ти си тука да ја кренеш слушалката, бидејќи сакаш да помогнеш, тогаш не ти е тешко воопшто да кренеш слушалка. Исто така и нас не подготвуваат. Имаме со супервизорка работиме и разговараме, ги разматруваме случаевите и не прашува како се чувствуваме, но сепак останува, секој случај останува анониман, приватен и не би го изнесувале нели јавно. Но техники вежби со помош на техниките и вежбите ни помагаат тие да се чувствуваме и поспремно, а и воедно да бидеме и утре ден поактивни и поотговорни и поспремни за следниот повек. Јортанка, кажавме во најавата и изминатиот период некако буквално сите погледи, се што се правеше некако беше вперено кон случајот во соседна Србија, кон оно што и со месеци се случуваше бомбите во училишта, така и нас, со сите оние врснички насилства, малтретирања и се оно што ни се случува, ковид пандемијата, поради тоа и бројките кај вас говорат за нешто поинако изминатата година. Колку е важно постојањето на овој телефон? Колку е важно да се има храброст да се крене телефонот?
како да ги повикаме младите и децата, па и возрастните да се јават и да побараат помош? Така е, се служувам дека многу е важно да се охрабрат. Само да кажам дека освен на телефонот, не секој се чувствува комотно, спремно да се јави на телефон, особено младите луѓе. Многу, они повеќе се спремни да комуницираат на социјална мрежа или на преку имејл, така што и тука сме отворени. Значи, може да напишат имејл и имаме такви контакти во кои што не комуницираме пред се на тој начин, кога имаат прашања и одговори, но секогаш оставаме простор во моментот кога ќе се охрабри. Друго е во разговор кога ќе можеш директно да реагираш, затоа што имаш увид во како она што се разговара влијае, како реагира, дали треба уште нешто да се каже. Вака во писмената е само еднократно, да речам. Но и тоа е добро, затоа што со исто дете може повеќе пати на тој начин да комуницираме. Многу е важно да разговара и важно е да постојат вакви линии, затоа што тоа е уште една можност каде може детето да се обрати и да поразговара и да остане при тоа анонимно, да не мора да биде изложено на... Многу често се плашат да споделат баш заради таа изложеност, така и ни пишувале, од подсмев од околината, од дека нешто не е во ред... Да ги скршиме табуата и предрасудите. 070-390-632, сите оние кои што може би имаат некое прашање, може би имаат потреба од помош и поддршка, да се јават и да ја добијат истата. Да, навистина, добра тема. Вече ти благодарам. Се надам дека овој разговор ќе испровоцира малку повеќе да размислуваме токму околу СОС детските линии. Стекни сме што ги имаме овие две дами кои што се покрај тебе и што навистина преку првата детска амбасада во светот помагаат на многу дечиња.